Дружење Забава и богата програма приредија пензионерите од 20 општини од Македонија на традиционалниот собир на пензионери што на манастирот Свети Пантелејмон се одржа во неделата. Некои пензионери за прв пат доаѓаат во убавото Пантелеј, па се чувствуваа пријатно во прекрасната природа. Многу убаво, прв пат доаѓаме, многу сме задоволни. Многу убаво се чувствуваме, многу е убаво. Кој не е доаѓал, нека доаѓа, нека виде со обидување бива убавиње. Убаво нема, извидеме се, пријателство, многу убава работа ово. Пензионерите да се собират, задоволство е тоа, извидеме се, убаво е. Присутните ги поздрави председателот на Сојузот на пензионери Драги Аргировски, председателот на Кочанското здружение Ѓорги Серафимов, како играоначалникот Димитровски. Втор викенд имаме бесплатен превоз со воз за сите пензионери и стари луѓе и најава идната година веќе за оние што немаат возови, односно пруги, ќе има и месечно еднаш туристички викенд од сите градови во Република Македонија. При тоа ќе се посетуваат сите туристички места од Скопје до Охрид и другите места значени во Република Македонија. Свети Пантелеймон, знаете дека е оној заштитникот на здравјето на сите луѓе. Тоа е она што е потребно на секој, било да е млад, било да е повозрасен. И токму заради тоа, овде е изберено тоа место по осми пат, да се дружиме, да другаруваме, да се веселиме и да заминеме со добри спомени. Освен дружење, пензионерите проследија и богата културна забавна програма. Председателот на Кочанското здружение рече дека вакви собири ќе продолжат да се организираат и во иднина.